Дали личните причини се всушност криминални причини? Абекатон директорот Ефтимов е фатен со рачињата во медот. Прашаа денеска на пресконференција од Обштинската организација на СДСМ Штип. Од таму велат дека градоначалникот Јорданов не се занимава со проблемите на граѓаните, туку со партиски рокади и задоволување на апетитите на неговите вамаровски кадри. Борбата на вамаровските функционери да ги бркнат рачињата во медот го парализира функционирањето на нашиот град. Дали до вчерашниот бекатон директор Ефтимов, откако го продаде имотот на јавното предпријатие Стипион, се покажа за еднократна употреба? Ефтимов ќе биде запаметен по краткиот мандат во кој го продаде имотот на јавното предпријатие Стипион во центарот на градот. Воведе наплата за влез на автомобили од други градови во нашиот град за време на настанот Пастрамалијада и со тоа им нанесе голем срам на Штипјани. За 4 пати ја зголеми потрошувачката на нафта на јавното предпријатие Стипион во споредба со минатата година. Резултат од неговиот мандат е никакви инвестиции и никакви капитални проекти. Нормално е да се случуваат промени на раководни функции, врати градоначалникот Јорданов, додавајќи дека СДСМ немаат право да зборуваат за функционери фатени со рачињата во медот. Нормално е во секоја општина да има промени на функции. Ако едно лице е било вршител на една функција, нормално е да биде вршител на друга или да не биде, како што е нормално после известен период и јас да не бидам градоначалник. Замислете, партијата која што го поставува ова прашање, сопругата на првиот човек на Социјалдемократскиот сојуз во Штип е осудена од страна на Основниот суд во Штип за злоупотреба на својата функција во физикалната терапија, дека украла од касата на институцијата каде што работи и денес работи неколку стотици илјади денари. Пресуда донесена од страна на Основен суд Штип, фатена со раците во мед, осудена, но не да ги врати парите, туку да не го повтори делото. Јорданов истакна дека во текот на утрешниот ден ќе биде познато името на новиот ВД директор на јавното предпријатие Стипион, со кој се надева на успешна работа во предстојниот период. Истовремено се заблагодари на досегашната работа на Ефтимов како ВД директор на ова предпријатие.